По 17 години Исар ќе располага со шест нови комунални возила, донација вредна над 200.000 евра. Овие шест возила веќе се пуштени во употреба и веќе имаме современо собирање на отпад и ова е само еден мал дел од она што планираме да го инвестираме и да го работиме за нашата општина и за одржување на животната средина. Целата оваа инвестиција која што ја доби општина Штип и јавното комунално претпријатие изнесува некаде околу 530.000 евра. Со новите возила Исар воведува и нови, значително повисоки стандарди во начинот на собирање на отпадот. Тоа значи многу за Исар. Од една страна намалување на трошоците спрема делови, гориво, улје, а од друга страна исто така ќе нема бучава, намалување на загадување на воздухот, исто така ќе нема веќе, ќе биде минато истечувањето на течноста која ствараше непријатна миризба. Набавката на новите возила е дел од подготовките за промена на начинот за собирање и третирање на отпадот и насочување кон регионалната депонија. Ова значи дека навиките мора да ги менуваат и граѓаните, а селекцијата на отпадот да почне од дома. Претпријатието за таа намена пак веќе обезбеди и специјализирани контејнери за селекција. Обезбедивме дополнителни 30 контејнери за селекција на стаклен отпад, 30 контејнери кои што се распределени на одредени локации во нашата општина за собирање на пластичен отпад и сега во соработка со ЗЕЛС обезбедивме дополнителни нови 30 контејнери кои што во наредниот период ќе бидат доставени и според потребите на јавното комунално претпријатие ќе бидат поставени на одредени локации во нашата општина. Дополнително, во годинашнава програма за работа на ИСР е предвидено набавка на возило за чистење на канализации, цистерна и лесни товарни возила.